Добро утро, почитувања, следите утринската програма на Телма. Утрово да си кажеме за две актуелни теми. Првата е најавениот штрајк на контролорите на летање кој ќе започне на 12 октомври како предупредувачки во време трајање од 6 часа од 11 до 17 часот. Наредниот четврток ќе биде запрен авио сообраќајот во Македонија, нема да има полетување и слетување на Скопскиот и на Охридскиот аеродром, а прелетите на македонското небо ќе бидат скусени за половина. Тоа е едната тема, втората е она секогаш актуелна, жешка и, би рекол, за жал, многу неповолна состојба во здравството. Темите се многу актуелни, а гостин на оваа тема е Драги Целевски, државен советник од Канцеларијата на Народниот правобранител. Господине Целевски, добро утро, добро дојавте во студиото на Телма. Добро утро. Вашето гостување ќе ги вклучиме и гледачите со можност да се јават и да постават прашања, односно да се пожелат на неможноста да остварат некое свое граѓанско право, така што почитувани за кусо време ќе бидат веќе се на нашиот екран испишани нашите телефонски броеви. Повикани сте да земете активно учество во емисијата со прашање или представка, можност за представка до представникот на Народниот правобранител. Господине Целевски, за жал, здравството е во таква состојба, во каква што е, и од година на година веројатно бележиме пат таму, наместо да се средуваат состојбите, стануваат се похаотични. Последниве неколку месеци се актуелни темите од онкологија, па и други. Дали таквиот тренд на што се гледа, во што е очигледен во јавноста, се чувствува и во канцеларијата на Народниот правобранител како зголемен број на представки или зголемен број на посети на граѓаните да се жалат на неможноста да остварат некое свое граѓанско право на заштита на своето здравје кое е загарантирано и со уставот? Па да. Значи, актуелните теми, актуелните состојби во здравството, како што наведовте, во изминатиот период се рефлектираат во работата на Народниот правобранител. Вие го наведовте случајот со клиниката за онкологија, односно радиотерапија и онкологија, соодветниот назив е, нели? Потоа проблемот на лицата со диагноза на диабет, исто така набавката на лекот Ривката за лицата со ретка болест, значи со цистична фиброза, и можеби вчерава на новиот случај што преку медиумите беше пренесено во специјалната психијатриска болница во Демир Хисар, каде што престојувало лице под 18 години и родителите изразија некој си незадоволство од третманот од лекарите преку врзување и некои други елементи кои личат на тортура. Што презема Народниот правобранител во однос на тоа? Еве, овој нехуман, значи, третман во болницата, да, во Демир Хисар. Народниот правобранител за состојбите во психијатриските болници многу пати, да речеме, се признае секоја година и од нашиот посебен оддел Националниот превентивен механизам се вршат такви контроли. Колку што ми е познато, во моментот во Македонија е Европскиот комитет за превенција од тортура, кој ќе ги посети сигурно психиатриските болници. Да, представката по собствена иницијатива е отворена, ќе се преземат действија како во секој случај спрема надлежните институции. Меѓутоа, за мене како човек кој долги години се занимава со оваа проблематика, меѓутоа и со престојот и начинот и основот по кој се задржува едно лице или се третира, се лекува во специјална психијатрична болница, е голем прашање, бидејќи станува збор за лице кое е под 18 години, бидејќи тие лица не може да бидат во специјализирани психијатрински установи. Во конкретниот случај со ова дете кое е со спектар на аутизам, и слушнавме вчера како родителите, со спектар аутизам ќе се испитува како било третирано, што ќе направи Народниот правобранител. Во рамките на својата надлежност, значи, едно е преку надлежните институции да добие информации за од медицински аспект, значи, бидејќи за денески е најавена, е веќе во одреден надзор од страна на Државниот санитарен и здравствен инспекторат, тоа го слушнавме преку медиумите. Добивањето на податоци за самиот влез, како да кажам, и за третманот, односно некоја хронологија, веројатно, или историја на болеста, да кажеме, треба да се проучи. Значи, од правен аспект, од сите сегменти, ќе биде проучувано од Народниот правобранител, и се разбира и од стручните екипи, пред се од резултатите од надзорот, по кој основ, зошто бил, како било третирано, и потоа ќе излезе со свој став, како што и предходните години, да речеме, конкретно за таа здравствена установа, во последниот извештај, значи, е нотирано дека условите се под сите можни стандарди кои треба да бидат
одобрени за да можат лицата кои престојуваат таму да имаат едно хумано однесување кон нив, едно човечко однесување, значи да не биде деградирачки самиот престој и така натаму. Меѓутоа во овој случај конкретниот најсензитивно е прашањето како малолетно лице завршило во таква установа, да, според мене тоа е големо прашање, треба да се прави, бидејќи како што е нотирано во постојни прописи, малолетни лица може да бидат на клиниката за психијатрија во Скопје, значи, а во специализирани здравствени болници се третираат лица кои се над 18 години, значи кои се полнолетни. Добро, го спомнавме и случајот со клиниката за онкологија. Вие одамна добивавте представки кога станува збор за онколошки пациенти кои се жалеа на неможноста да го остварат правото на здравствена заштита. Да, да, да. И... може ли да кажете кога првпат во канцеларијата на Народниот правобранител се обрати некој за помош? Па како индивидуални предмети, да, сме добивале во изминатиот период, иако сега е најактуелна една друга состојба, значи генерално функционирањето на таа клиника и во однос на третменот, набавката на лекови и некои други елементи што ги слушаме и читаме медиумите кои се нарекуваат како злоупотреба, али за тоа нели надлежни институции има кои се испитуваат, ке проверат. Кај нас доваѓало е значи недостаток на лекарства, пациенти кои ги примат, на пример нај карактеристичен пример е минатата година, крајот на минатата година, кои предметите и фате и од почетокот на оваа, две пациентки кои поради нивнијата, значи, здравствена состојба, мораат на определен период да примат одредена терапија, која ја примат на самата клиника и беа, значи, оневозможени во тоа, бидејќи го немаше лекот, нели? И преку наша интервенција со укажување, тие се можностите на Народен правобранител да укажи, да препорача, да се изврши набав како треба и интервентен увоз, дека законот тоа го дозволува, нели, за да не останат пациенти без одредена терапија која мора да ја примат, мислам дека некои 28 дена се прима таа терапија. Едната од тие пациентки успеа да најде, речеме, во една друга клиника, во еден друг клинички центар, значи надвор од Скопје, во Републиката, каде што ја прими терапијата, па на некој начин последната информација после нашите контроли и преземени действија резултираше, а се разбери тоа го проверивме и со самите пациентки, терапијата им беше овозможена. Меѓутоа не значи дека сега повторно го нема тој проблем, бидејќи нели актуелните состојби укажуваат на тоа дека нема лекарство на таа клиника. Овие два конкретни случаи што ги спомнавте со двете пациентки, можеа ли да ги алармираат надлежните уште во текот на минатата година дека нешто сомнително се случува во однос на тоа дека наместо потребниот лек биле давани обична физиолошки раз? Значи дека можеле и требало да ги алармира, значи да се преземат соодветни действија да не се случи тоа. Едно е да се немаат средства, второ е да се сгреши во планирањето и обезбедувањето на лекарства преку една постапка на јавни набавки. Значи, тоа мора да се планира со време, значи, за да нема застој во лекарства, не само за оваа клиника, за овие пациенти, за било каде, или кај цистична фиброза, да кажем, или кај диабетот, што имаме други карактеристики, таму недостасува. Пред да му дадеме збор на првиот гледач кој е веќе на линија, само уште кус одговор. Да, велите дека требало да го вклучат алармот кај надлежните тие две представки кои вие сте ги добиле од овие две конкретни пациентки кои ги спомнавте. Меѓутоа, вие како народен правобранител канцари имавте средба со надлежниот министер тогаш во тоа време да го предупредите дека ние бараме не да предупредиме. Нашата работа не е да предупредиме. Значи, народен правобранител кога ќе утврди дека има повреда на право, укажува и препорачува. Тоа сме го направиле. Не во овој случај, во секој други и така ќе правиме. Каква била реакцијата на Министерството за здравство? Па добро, Министерството за здравство ја презема тие действија, не знам, секогаш ќе одговора дека ќе ги овозможат, ќе преземат нивни действија, меѓутоа тука не е само на министерство, тука и на фондот, дека средствата доаѓаат и преку фондот за здравствено осигурување. Тука е сигурно действија кои треба редовно да ги презема некој во клиниката, бидејќи непосредно таму се, нели, терапијата се... Повеќе алки во Синџирот не функционира. Да, значи тоа е едно, така, еден систем кој треба да профункционира на времено, да се планираат потребите и да се обезбедува средства. Добро, му велиме добро утро на првиот гледач. Кој се јавува и каков е вашиот проблем? Ало, добро утро. Добро утро, повелете. Поздрав до вас. Поздрав до вашата телевизија. Не знам од каде да почнам, а не знам ни како ќе завршам. Кратко само ве молам.
за да имаат време и други гледачи сега. Многу сум возбудена, пошто станува збор за младиќе од 24 годишен, што го загубивме од цапари. А јас сум една од нивните близки роднини, кај да се обратиме, што да се обратиме. На 15 октомври спремавме свадба за дечкото, а ево Битола болницата што ни направи. Имаше смртен случај на млад човек во Битола. Веројатно сте запознати? Да, преку медиумите, да. Так. Информација, значи... Дали има надлежност на родниот правобранител? Тука еве се јави некој роднина на починатото момче во очај и во безнадеж каде да се обрати? Значи, кога ќе има случај на со смртни последици во некоја здравствена установа, како што господјата наведе, првично се разбира дека согласно законот треба самата здравствена установа тоа да го процесуира према надлежни институции, значи за да се утврди што е причината за смртта. Втора работа е што роднините или родителите на лицето што може да направате да побарат од Министерството за здравство или Државниот санитарен инспекторат да иницира постапка пред лекарската комора која согласно законот за здравствена заштита врши стручен надзор. Доколку тоа не рефлектира, ние стоиме, значи како и не во овој случај, во други случаи што имало обраќање кај нас, каде што ние со нашите нашиот мандат кој го имаме, можеме да ги поттикнеме тие работи да бидат преземени. Секако, доколку има документација, гледачката во врска со случајот и има елементи на некое си несовесно лекување, се разбира тоа е поднесување една кривична пријава до јавен обвинител кој понатаму би постапувал. Доколку до сега не сте се обратиле до Народниот правобранител, ве советувам, бидејќи рековте од Битола, колку, да. Имаме ние канцеларија таму во Битола, е добро да појдете до канцеларијата, до колешките што работат колегите, да ве советува дополнително ако треба да формирате определена постапка, предмет за да се води некоја постапка, за да може некако да се помогне. Добро, се надевам дека добивте задоволителен одговор. Одиме со следниот гледач. Повелете во програма сте кој се јава. Ве слушаме. Добро утро, дали не слушате вие, дали не следите? Добро, додека го чекаме следниот гледач. Алло? Да, да, повелете. Ало? Ве слушаме. Ајде. Ве следиме? Поставете прашање. Да, да, ве слушаме. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Да не вклучите на линија со проблемот. Вклучени сте, еве го, ве слуша државниот советник Целевски, повелете. Не се слушаме. Ако може вие да појачвате, јас многу слабо ве слушам. Зборувајте, ве слушаме. Не знам проблемот кој е. Господи, ве слушаме. Да, покушајте, ќе се трудиме. Да не го губиме времето, поставете го прашањето. Ве слушаме. Може малку да се отклонам од прашањето, ама во смисол на ова една помош. Ја имам проблем со денационализација. Како да се јавам кај вас на служба, сакам да нешто прокоментирам. Добро, денационализација, кажете број на кај кога да се обрати во? Значи, 329-355, тоа е... 329-355, тоа е канцеларија на Народен правобранител, достапен е постојано телефонот, или може непосредно и да дојдете во канцеларијата од 8 до 16 часот, со документацијата што имате, тоа е најсоодветно и во рамките на нашите можности ќе ви биде помогнето. Добро, еве, за денационализација и други прашања кога станува збор за остварување на вашите права, 329-355, бројот на Народниот правобранител. Денешна тема е правото на здравствена заштита. Одиме со следниот гледач во програма, сте повелете. Ало, добро утро. Добро утро, ве слушаме. Вака сега, конкретно, сакам да го информирам јавноста и Народниот правобранител за... Како пациентите ја добиваат својата здравствена заштита на неврологија? Истото се случува и на онкологија. На неврологија, рековте? На неврологија, да. На неврологија пациентите доаѓаат во тешка состојба, после мозачен удар, каде што доколку им се пружа на време на интервенција после мозачниот удар,
Пациентот може за 5 до 7 дена да се освести, меѓутоа обично често е парализиран и му треба подолготрајна палијативна нега. Та интервенција на пациентите со мозочен удар често пати како што беше случај и со мојата мајка, наместо да се даде веднаш по приемот во болница и се даде по 36 сати, тоа е многу закасната интервенција, невролошка интервенција, терапија, и мајка ми 26 дена не можеше се освести. Значи, после 20-тиот ден на неврологија, ни е кажано дека законски пациентот можат, фондот има средства да се чува само 20 дена. После 20-тиот ден пациентот на неврологија едноставно го отпуштаат на улица, во несвесна состојба, во коматозна состојба. Кажано ни е да си бараме чаре. Во државата чаре за такви пациенти. Значи, тие што се не во несвесна состојба од рак, од мозечен удар или од било која друга таква состојба, институција во Македонија за да им се пружа помош не поси освен гериатрија во Ѓорче, за која што ни е кажано, доколку немате дебели врски таму, нема да ја примат. Во отпусната листа на пациентот стои, значи не стои дека е отпуштена после 20-тиот ден по член тој и тој од законот тој и тој, него стои дека пациентот е отпуштен по барање на семејството. Значи, во држава некој да ми кажуваше дека вака се тресираат пациенти со мозочни удари, во тешка состојба. Истиот случај е со мајката на мој другар, значи, кој му кажа случката. Ми кажа дека во несвесна состојба, значи во несвесна, после мозечен удар, мајка му е извадена од во количка надвор и оставена на улица. Добро. Оставена на улица и ми е укажано, барајте си чаре. Добро, да ја сватифме, го сватифме проблемот за кој укажувате. Господин Целевски, има ли законско право клиниката да отпушти пациент по 20 дена третман? Не, законско право клиниката треба да го третира и лекува пациентот додека е потребно. Тоа вика законот. Колку што мене ми е познато, значи не може ако на еден пациент се уште му е потребна нега и грижа, значи во болнички услови, тоа не може да го стора, значи да. На какви рокови се повикува тука клиниката? А нема рокови, значи тоа е оценка на медицинските лица, значи на лекарите кои преземат, да речеме, те дејствија за да се лекуваат пациентите. Меѓутоа, ете, гледачот вели во отпуснато писмо бил принуден да потпише дека на барање на семејството се отпушта. Доколку затоа, ете, да, доколку гледачот случајот досега не го процесуирал некаде, да речеме, пред се према Министерство за здравство, према инспекторатот за здравствениот инспекторат и така натаму. Значи може да се обрати кај нас, би било добро, еве, бидејќи од Скопје колку што слушнав да дојде кај нас во канцеларијата непосредно со таа документација што има, за да може да евентуално да се формира предмет, па да видиме што може ние да помогнеме. Меѓутоа може и до другите институции. Не може да се случи ако на пациент и не треба да се случи, му е потребна и понатаму болничка нега, да биде отпуштен пред време како што наведе господинот. Затоа е добро, отворени сме, може и мене лично да ме побара слободно, нека дојде од денес утре како со документацијата да може да преземеме некој дејствие. Да направите представка. Нормално. Добро, го спомнавме случајот со онкологија, го спомнавме генерално проблемот во здравството, еве неколку јавувања. Актуелен беше и проблемот со набавка на лекот за ретки болести трикафта за болните од цистична фиброза. Имали зголемен број на представки во тој дел и генерално во повеќе наврати народниот правобранител бараше ревидирање на позитивната листа за лекови. Што се случува во тој сегмент? Во однос на лекот за цистична фиброза трикафта, ако ви текнува негде на почетокот на оваа година за 11 пациенти беше обезбедено. Значи, народниот правобранител, како и во други случаи, по собствена иницијатива, негде минатата, го е крајот на минатата, отвори предмет и се обрати до владата, бидејќи владата на почетокот на секоја година календарска носи посебни програми за набавка на лекови за посебна категорија на пациенти, каде што се и програмата за ретки болести во кои спаѓа и цистичната фиброза. Дали тоа резултираше со позитивен ефект за набавка на тој лек или не, меѓутоа сепак ние како институција помогнавме.
помина определено време, беше најавено дека и за други пациенти ќе биде набавен тој лек, меѓутоа ние повторно отворивме нов предмет и дадовме своје мислење и укажување како до Министерството за здравство, така и до Фондот за здравствено осигурување, добиена информација дека во текот на летниот период извршена некоја компјутерска томографија на пациентите кои би требале да бидат третирани со тој лек, дека според некои се информации што ги имаме од страна на стручни лица, не секој лице со цистична фиброза може да го прима тој лек, и дека постапката е во тек. Деновиве, гледајќи на телевизија и читајќи ги информациите од собранието, каде што се носеше одлука за пренамена на буџетски средства, прочитавме како од некој од надлежните соопштија дека се обезбедени средства и за тој лек. Предпоставувам дека тоа било грешка, што не смело да се случи толку време пациентите, другите пациенти да останат без тој лек, бидејќи самите современи анализи укажува дека тој лек е соодветен и ефикасен во... Додека не се случи некоја нова жртва или додека лично не се случи премиерот во... Да, за жал, кај нас така и да работите. Споро да се бутка работата. Како народен правобранител во делот препораките во минатогодишниот извештај во 2022, сите неправилности што ги констатиравте, односно сите повреди на правата на граѓаните, барате и да се овозможи непречено функционирање, да се стави повторно на некој начин во употреба системот Мој термин, да профункционира како што треба и секој што има потреба да го добие навреме специјалистичкиот преглед. Па добро, функционира, предпоставувам дека функционира тој систем, значи од некои си предмети по кои постапувавме, имаше и представки од граѓани, бидејќи не може да се закаже определен термин. И има друг сериозен проблем според мене, значи капацитетите на пресеново секундарното здравство во клиничките болници и се намалува капацитетот на лекари кои може да овозможат прегледи и соодветно да ги процесуираат тие, значи закажани предмети преку Мој термин. Значи мислам дека тука малку повеќе треба да се поработи, да се обезбеди кадар во секој случај. А самиот систем како систем од информатичка гледна точка функционира. Значи како стои? Значи се отвара. Да, меѓутоа веројатно се жал... бара термин. Голем број граѓани се жала дека со месеци чекаат на обичен специјалистички офталмолошки преглед. Нема, имало случај каде што и од XX причини недостапни се определени лекари или некои многу отишле и заминале во приватно здравство. Значи треба малку поише и систематски да се работи на сите проблеми во здравствениот систем, во јавното здравство, особено и во делот на закажувањето. Господине Целевски, кусо на крајот само и за проблемот повторно и актуелно и проблемот на диабетичарите. За жал, секогаш спорно апаратчињата за мерење на шекер, лековите, како стоиме на тој план според она што стасува кај вас како народ? Да, ние отворивме предмет уште пред летниот период, првите информации што ги имавме. Потоа и одзруженијето беа кај правобранителот. Поединечни представки се отворија, значи укажувањата се проследени од наша страна за набавка на мерачите, за лентите, за инсулинските игли, за инсулинот, бидејќи без тоа не може да функционира, значи лицата кои го имаат, ја има диагнозата диабет. Се надеваме дека застојот, како што беше исто така во јавност изнесен од надлежните, е до обезбедувањето на средства, значи нешто слично како и за претходно што зборувавме. Се надеваме дека со нашите укажувања и препораки сме помогнале, а се надеваме исто така дека надлежните институции ќе останат на своето ветување под итно да се обезбедат тие потребни ленти, мерачи на шекер, инсулински игли и слично за диабетичарите. Бидејќи ме предупредивте, преска ме поправивте дека не предупредувате како институција, туку укажувате која е повредата на граѓанското право. Директно прашање, кога представници на Народниот правобранител последен пат се сретнале со надлежниот министер Меджити, кога станува збор за големата, за жал, широка палета на проблеми во здравството? Значи, нашите укажувања идат до кабинетот на министерот Меджити, во писмен пат. Значи, сите наши укажувања и многу пати, да речеме, пред се правобранителот дава
свои изјави за сите проблеми, па и за во делот на здравството. Значи, давам информации до владата кога стојат. Значи, тоа што ни ја дава можноста да... Каков е одговорот од другата страна? Па добро, владата ги разгледува тие прашања, им дава некој приоритет колку што може да видиме и го проследува до надлежниот орган да постапи так и да преземе действие во рамките на нивната надлежност. Бавно натуркање во превод, ако кажам, ке сгрешам? Па да, иде така работата, така полека иде. Како се во секоја сфера? Па, тоа е тоа. Господин Целевски, ви благодарам многу за гостувањето во утринската на Телма и за можноста гледачите да ви постават директно прашање. Ви благодарам и вас.